Почитувани, добро вечер. Истекува 7-годишниот мандат на актуелниот гувернер на Народната банка Димитар Богов. Ќе остане ли Богов во фотелјата или монетарната власт ќе добие нов кормилар? Пред какви предизвици е соочена домашната економија и што е сработено во изминативе 7 години? Дали стопанството може да испорача повисока стапка на економски раст и дали банките ќе го засилат кредитирањето откако НБРМ ја намали основната камата на 3%? Многу прашања и многу дилеми. Вечерва мој гостин е гувернерот Димитар Богов. Добро дојдовте и ви благодарам што прифативте поканата. Добро вечер, добро ве најдов. Гувернер на Народна банка се избира на предлог на председателот, а потоа е потребно просто мнозинство во собранието. Може ли името на Димитар Богов повторно да се најде во барабанот на шефот на државата? Постапката, како што кажавте, е јасно прецизирана во Законот за Народна банка. Значи, не зависи тоа од мене, зависи од председателот и од парламентарното мнозинство. Ке видиме која ќе биде крајната одлука, но во секој случај се надевам дека на крајот ќе во изборот на гувернер ќе преовлада компетентноста, професионалноста и резултатите. Има ли интерес Димитар Богов повторно да биде начело на Народната банка и во наредниве 7 години? Неблагодарно е тоа да се кажува. Значи, јас бев тука 7 години, ја извршив мојата улога, за понатаму ќе видиме. Треба да добијам таква понуда, па тогаш можеме да разговараме за тоа. Ќе ве задржам уште малку на оваа тема во однос на спекулациите, што ако би било, ако ве предложи председателот Иванов, тогаш би требало да добиете поддршката од СДСМ и од УИ, кој во моментов се мнозинство. СДСМ во изминатите години ви забележуваше да преголема близкост со тогашната влада на ВМРО да помане. Дури кога станавте гувернер, тогаш СДСМ и ДУИ не беа во салата. Ако сега се најде вашето име, како ова би поминало во собранието? Тоа ќе треба да ги прашате тие што се во собранието, како би поминало. Околу близкоста, не знам што да ви кажам. Значи, треба аргументи за да се каже дали некој бил близок со некого или не. Точно е, јас се познавав со тогашниот премиер, со председателот имав добри односи, но во Македонија сите се познаваме меѓу себе. Дали кандидатите што сега се вртат, да речеме, не се блиски со некоја политичка партија, многу од нив се политичари. Јас никогаш не сум бил политичар. Јас секогаш сум бил професионален и секогаш сум имал професионална кариера. Исклучиво. За разлика од други, кои што имале политичка кариера. Што гледа Димитар Богов, ако се свртите зад себе, за оно што е сработено во изминативе 7 години? Значи, треба луѓето да ги цениме по резултатите. Јас, ако се осврнам на 7-те години во Народната банка, би можел да кажам, значи, следново. Треба тоа да го цениме од два аспекти. Првиот е оној што е задачата на гувернерот по Законот за Народната банка. Основна цел е да одржи ценовната стабилност, во нашиот случај тоа се прави преку стабилниот курс на денарот во однос на еврото, и да ја зачува стабилноста на банкарскиот сектор. И потоа, доколку има можност, да се поддржат и економските политики. Во тој сегмент имаме инфлација која што е под 2% во овие 7 години, на ниво на еврозоната, курсот на денарот остана стабилен и покрај неколкуте сериозни притисоци и предизвици на кои што бевме изложени во овој 7-годишен период, и на крајот банкарскиот сектор зајакна во овие 7 години и покрај сите предизвици. Значи, ситуацијата во банкарскиот сектор е многу подобра отколку што беше во 2011 година. И тоа се гледа по бројките. Значи, во овој период, зголемен е потенцијалот на банките. Значи, активата за околу 50%, кредитите се зголемени за околу 50% и депозитите исто така за околу 50%. Банките во овој период ја зголемија својата ефикасност, ја зголемија својата профитабилност, го намалија нивото на лоши кредити и ја намалија каматната стапка. Просечната каматна стапка е многу пониска од она што беше тогаш и е историски најниска каматна стапка. Другиот сегмент, кој што би го гледал,
е ситуацијата во Народната банка. Значи, институционалниот капацитет на банката е значително зајакнат. Народната банка во овој период вложуваше многу во кадрите, вложуваше во нивното усовршување и во усвојувањето на нови знаења. Од тој аспект, Народната банка денес се цените и во меѓународниот круг на централни банки, и тоа е овој трет аспект, каде што, значи, меѓународната активност која што ја постигнавме во овој период е значителна. Само да напоменам дека ние во овој период организиравме околу 20 меѓународни конференции, повеќе отколку од целиот 20-годишен период пред тоа. Учествувавме врвното раководство, значи гувернерот и вице-гувернерот, на околу 40 настани како панелисти или како главни говорници. Тоа никогаш предходно не се случило. И како резултат на сето тоа, Народната банка ужива висока репутација по меѓународните кругови и врв беше конференцијата која што ја организиравме минатиот месец, на која што имавме врвни учесници од светот. Значи, тоа беше настан, како што може да гледате во Франкфурт, во Лондон, во Париз, на истото ниво. На чело на Народната банка дојдовте во време кога светската економија закрепнуваше под онаа долга криза, а Македонија некако се обидуваше да излезе од тој процес што е можно помалку оштетена. Успеавте ли преку инструментите што ги имате соодветно да одговорите на предизвиците? Да, значи Македонија е мала економија и ние зависиме од она што се случува во светот, бидејќи нашата економија е силно поврзана преку трговијата. Кај финансиски односи не толку многу, но кај трговските односи ние едноставно зависиме од она што се случува во светот. Ако расте побарувачката таму, ќе расте и кај нас, и обратно. Беше тоа тежок период во Европа, која што е наш најголем трговски партнер, беше рецесија. Во Македонија само во 2012 година имавме мал проблем со економскиот раст, кој што беше благо негативен, за потоа од година во година да се зголемува. И тоа беа години кога Македонија имаше еден од највисоките економски растови во Европа. Растот ќе беше и многу повисок во последните три години, доколку не влезевме во политичка криза. Политиката сепак го земе својот данок и економскиот раст последните три години се намалува. Но економските фундаменти останаа солидни. Значи, политичка стабилизација може многу брзо да го крене економскиот раст на предходниот тренд. Велите, имавме многу пониски остварување изминатите три години, меѓутоа, ви изненадели податокот на Државната статистика за растот на бруто домашниот производ во 2017-та? Практично економијата стагнираше, растот на БДП изнесуваше нула. Тоа е беше и под проекцијата на владата, меѓутоа за одреден процентен поен и под вашата ревидирана проекција од крајот на 2017. Дали можеше да се предвиди дека економијата ќе стагнира или конечно го достигнавме крајниот ефект од политичката криза? Да, значи, првата проекција ние излеговме на крајот на 2016 година за 17 и тогаш бевме оптимисти, меѓутоа секогаш ние ги наведуваме ризиците. И тогаш кажавме, да, ние одиме со раст за 2017 година, кој што тогаш беше доста солиден, ако не се лажам, некаде околу 3%, но за да го оствариме тој раст, предпоставуваме целосна политичка стабилизација после изборите од декември, дека веднаш стартуваме со стабилни и одстранете се оние предходни несигурности кои што преволадува. За жал тоа не се случи. Ние до средината на годината имавме сериозни политички тензии. Потоа имаше мало спласнување на нив. На крајот на 17, значи во на почетокот на ноември, излеговме со нова проекција, каде што рековме растот во најдобар случај ќе биде 0,5%. Излезе 0. Значи пак бевме најблиски во тој момент, бидејќи се уште во октомври и ноември дури и меѓународните институции одеа со растот 2% или 1,5%. Ние рековме во најдобар случај 0,5, излезе 0. Тоа е реално на она што се случуваше минатата година. Потврлија инвестициите. Извозот беше одличен, личната потрошувачка беше позитивна, но далеку под она што би можела да биде. А
причината за тоа е што имаше голема несигурност во текот на годината. Постои ли загриженост во Народната банка од подфрлањето на инвестициите и она што значи остварување во градежништвото? Секако, инвестициите треба да бидат во Македонија еден од главните носители на растот заедно со извозот. Ние очекуваме ова година дека инвестициите ќе се вратат, ќе бидат позитивни, но сепак тоа ќе зависи од политичката стабилизација. Значи, дали инвеститорите ќе почнат да инвестираат, дали ќе преземаат нови проекти. И натата година тоа изостана. Инвеститорите бараат сигурност. Како да им се гарантира таа стабилност, гувернера на инвеститорите, кога случувањата на политичката сцена ретко кој може да ги предвиди? Тоа треба што може да направат банкарите или економистите? Значи, ние како централни банкари, наша работа е, како што и на почетокот кажав, да испорачаме макроекономска стабилност. Значи, ниска инфлација и стабилен курс на денарот и стабилен банкарски сектор кој што има потенцијал да ја кредитира економијата. И тука завршува нашата улога. Ние ги создаваме условите. Но растот мора да го креираат бизнисот и политичарите. Значи, стабилноста зависи од некој друг, не зависи од нас. Доколку се испорача политичка стабилност, инвеститорите ќе имаат храброст да започнат со нивните проекти. Тогаш ќе се покрени и она инвестициска активност. Во последните три месеци од 2017 имаше раст на брутомашниот производ 1,2%, меѓутоа и ова остварување не е нешто премногу големо, особено ако се има предвид дека на крај на година логично е потрошувачка да биде многу поголема. Да, последниот квартал имаше најдобар раст од четирите квартали минатата година. Очекуваме да продолжи тоа и оваа година, но пак ќе кажам, ние и кога отидовме со проекцијата за раст на 3,2% оваа година, кажавме неколку услови. Целосна политичка стабилност, фискална консолидација, продолжување на приливот на странски инвестиции и пораст на извозот. Доколку тоа се оствари, тогаш да, можеме да оствариме раст на 3%. Но, како што гледаме повторно, имаме некои компликации на политичката сцена. Не ги земате во предвид, предпоставувам? Не ги очекувавме, да бидам искрен. Ние во вторникот имавме седница на Комитетот за оперативна монетарна политика и ги ценевме условите кои што преовладуваа во дотогашниот период, кои што беа доста поволни за монетарната политика од аспект на стабилен девизен пазар, голема ликвидност кај банкарскиот сектор и гледавме знаци на политичка стабилизација. Не очекувавме дека ќе се случи ова што се случи вчера, но ова навестува дека можеме повторно да влеземе во период на политичка криза. И тоа секако би имало негативни импликации. На последната седница на комитетот донесовте и една одлука кога е во прашање основната камата, решивте да ја намалите на 3%. Сега можно е да се очекува да се натираат банките вишок од пари да го пласираат во стопанството, а не во запис? Банките минатата година има вишок на ликвидност и тоа е прилично голем, но не го пласира затоа што изостануваше квалитетна побарувачка за кредити. А доколку повторно влеземе во состојба на политичка криза, прашање дали ќе се зголеми побарувачката, дали ќе има инвестиции. Ако нема, тогаш нема да има ниту побарувачка за кредити, а секако и банките би биле по внимателни во одобрувањето на новите кредити. Ние сметаме дека и со намалувањето на камата да пративме таков сигнал дека има потенцијал за зголемување на кредитната поддршка на економијата. Но секако, пак ќе кажам, ги немавме предвид случувањата кои од вчера. Сето тоа може да влие негативно. Ги споменавте банките, тие остварија сосема солидни профити во 2017-та, 106,5 милиони евра, чинам дека е профитот на банките. Ако имаат пари, ова, значи, ова практично представа потврда дека тие водат одредена конзервативна политика на финансирање. Банките водат, јас би рекол, прудентна политика, разумна политика, затоа што банките работат со туги пари. Не заборавајте дека нашите граѓани ги чуваат своите пари во банка и банките тие пари ги даваат како кредити. Значи банките мора да водат сметка
тие пари да бидат добро пласирани. И Народната банка е тука за да ги заштити штедачите. Да се грижи дека банките водат сметка за ризиците на кои што се изложуваат. Така што банките добро е да остваруваат профит. Бидејќи ако банките прават загуби, ќе бидат загрозени депозитите на граѓаните. И профитот кој што е остварен, сега вака вие го кажувате како бројка, делува, да, голема бројка за наши услови. Сепак е рекордна за сега. Добро е да е рекордна. Тоа значи дека се создадени добри услови за банките да работат. Но банкарите, обично инвеститорите, го мерат профитот како сооднос на вложените средства. Ти остварија некаде околу 15% поврат на капиталот. Тоа во европски рамки е нешто што е нормално и што вообичаено инвеститорите го бараат. Ако сакаме ние да привлечеме инвеститори во банкарскиот сектор, ако имаме поврат од 5%, никој нема да дојде. Дури со 15% тешко се решаваат, баш поради тие неекономски причини, поради таа тој нестабилен амбиент. Што ви покажуваат средства, што видите колку банките се сега сигурни? Банките... И дали се сигурни депозитите на граѓаните во нив? Депозитите се сигурни колку што се и сигурни банките, а банките се сигурни, како што кажав и на почетокот, значи во моментот банкарскиот систем е многу постабилен од она што беше пред неколку години. Го зајакнавме банкарскиот систем, зајакна стабилноста, ги воведовме најновите базелски стандарди, така наречениот Базел 3, со кои што се воведени нови капитални барања за банките, значи дополнителен капитал имаат издвоено сега банките и сето тоа гарантира дека банките можат комотно да издржат шокови, односно можат посилни шокови да издржат. А ќе подсетам дека ние бевме изложени на реален стрес тест во 2015 година, која беше грчката криза, потоа во 2016 година, која беше ескалацијата на домашната политичка криза. Кога започна и повлекување? Имаше повлекување на депозити и за време на грчката, и за време на домашната криза. И во двата случаи банките многу комотно го поминаа тој реален стрес тест. А сега банките се во уште посилна позиција од она што беа тогаш, што значи дека можат да издржат и посилни шокови. Од тој аспект, да, депозитите на банките се сигурни, затоа што банкарскиот сектор е стабилен и многу се мали ризиците за системска банкарска криза. Тоа не значи дека поедини индивидуални банки немаат проблеми, работиме ние со нив на надминување на тие проблеми, на крајот се зависи од акционерот, колку е тој посветен на стабилноста на банката. Очекувате во овакви услови да расте интересот за штедење? Интересот за штедење традиционално е висок во Македонија. Повисок е кога имаме периоди на политичка стабилност, а обично страда кога имаме политичка криза и политичка нестабилност. Несигурноста влија и на граѓаните, и тогаш тие помалце се решаваат да ги чуваат своите пари во банка. Последните месеци од минатата година имавме зголемување на довербата, односно пораст на стапката на штедење на населението, и тоа беше еден од индикаторите зошто и ние оценивме дека монетарните услови се стабилни и отидовме со намалување на нашата референтна каматна стапка. Така што ќе видиме како ќе биде наредниот период, внимателно ќе следиме, но малку не загрижува ова што вчера се случи и како тоа ќе има импликации врз довербата на населението. Господинов, мештедењето очигледно дека и државата ќе треба да штеди. Вие очекувате во одреден временски период да се намалува јавниот долг, тоа го барат и меѓународните институции. Зошто и досега не е толку тешко да го стигнеме временот? Тоа е веројатно прашање за политичарите. Но, добро, започна фискална консолидација. Ние во 2015 година, мислам дека буџетскиот дефицит беше некаде околу 4%, во 16-та се намали некаде на околу 3%, 17-та и под 3%, или уште од предходно, од 15-та веќе имаме ние одредена фискална консолидација, намалување на буџетскиот дефицит. Тоа продолжи и минатата година. Се надевам дека и оваа година во планирањето буџет е на ниво од предходната.
Така да се надевам дека со време ќе се намали на околу 2%, што би било ниво кое што би ни гарантирала поголема комотност околу нивото на јавниот долг. Задоволни сте од нивото на резервите? Да, нивото на резервите е солидно. По сите оние индикатори кои што ги следиме, гарантира дека се на соодветно ниво. Значи, можат да издржат оној првичен шок. А улогата на резервите е тоа, да го издржи првиот шок. Потоа Народната банка има и други мерки, инструменти кои што може да ги примени и да стабилизира ситуацијата. Останувате ли на политиката за фиксен девизен курс? Тоа е едно од прашањето кое често ви го поставуваат, меѓутоа повторно ќе ја прашам. Дали е тоа најдоброто решение за Македонија? Праксата покажа дека тоа е најдоброто решение за Македонија. И не само праксата. Искуството, па дури и теоријата, кажува дека за мала отворена економија, мала отворена економија не може да има независна монетарна политика. Затоа што има големо учество на извозот и увозот. Тоа влие и на цените, тоа влие и на девизниот курс. Ако ние имаме промена на девизниот курс, веднаш тоа би се рефлектирало во инфлацијата и на крајот ќе завршиме со високи каматни стапки. Политиката која што е води Македонија дава многу добри резултати во последните повеќе од 20-тина години. И нема на вистина ниједна причина да се менува. Во тој период ние не намаливме конкурентноста на нашата економија поради стабилниот курс. Напротив, конкурентноста е подобрена, а и на крајот на криштата конкурентноста не се зголемува со девалвација на курсот. Се зголемува со структурни реформи. Само на тој начин можеме да направиме нашата економија по-конкурентна. А стабилниот курс треба да остане тука и тоа е јавно добро кое што го постигнавме и од кое не треба се откажуваме. Ако ја гарантирате стабилноста дома, од надвор се чини турбулентна недела, особено ако се земат предвид изборите во Италија, процесите околу формирањето на владата во Германија, но и она што го направи Трамп со зголемувањето на тарифите за алуминиумот и челикот. Колку ова ви е земено во пресметките и што ако се случи она што веќе се навестува нова трговска војна? Колку Македонија може да биде зафатена тоа? Да, тоа се сериозни прашања кои што се актуелни во светот последниве месеци, па и денови. Нестабилноста се зголемува. А променливоста на финансиските пазари е многу висока. Значи, уште и финансиските играчи не се на чисто во која насока ќе води се тоа. Но во секој случај, трговска војна не води во прилог на никого. Сите ќе имаат негативни импликации од тоа. Ние сме мала економија, не може да влијаеме, но секако на нас ќе се пренесат посредно ефектите преку нашите трговски партнери. Европската Унија е наш најголем трговски партнер. Ако Европската Унија има помал извоз во САД, тогаш секако дека и побарувачката за наши производи ќе се намалува. Значи, не чека немирно море, така да кажам, во меѓународните економски движења и во такви услови не треба да отвараме дупки на нашиот брод, домашен брод. Добро, барем позитивни ветри што дуваат од Франкфурт, таму барем се познато е дека до крајот на годинава Европската Централна банка не планира зголемување на основната камата, меѓутоа се поизвестно е дека полека ќе се напушта таа политика на поддршка. Колку може ова да предизвика негативен ефект кај фирмите кои можеби не се подготвени за таков чекор? Па добро, Европската Централна банка во изминатите неколку години имаше стимулативна политика на вбризгување ликвидност, се со цел да ја покрене инфлацијата, бидејќи тие има многу ниска инфлација. Тоа создаде многу поволна клима за инвеститорите, па се покрене и економскиот раст. Е сега повлекувањето на таа огромна ликвидност, секако дека ќе има одреден одраз, но економскиот циклус е сега во нагорна насока и се цени дека релативно полесно ќе го издржи тој удар од намалувањето на ликвидност. Се ќе зависи како ќе се одвива инфлацијата на тамошниот период во Европската Унија. Доколку таа го достигне нивото од 2%, тогаш Европската Централна банка дефинитивно ќе оди побрзо во нормализирањето на монетарната политика. Доколку инфлацијата остане далеку под 2%, тогаш може да се пролонгираат и нивните мерки за нормализација. Но да, во право сте,
сега како што стојат работите, е најавено така, до крајот на годината нема да има посериозни промени, а идната година е можно, но сепак и тоа ќе зависи од темпото на инфлацијата. Ќе го искористам вашето гостување овде за едно прашање кое што е многу актуелно, тоа е тргувањето со криптовалутите. Кај нас, според нашата регулатива, не е дозволено, меѓутоа во светот веќе се случува и сведоци сме дека се прават и големи пари. Како гледате на овој тренд? Значи, прво кај нас, да, криптовалутите се на некој начин уште едно инвестициско средство, како златото, како, да речеме, тргување со нафта, тргување со метали на берзите и така натаму. Во девизниот закон на Македонија не е дозволено граѓани и правни лица да тргуваат на финансиски пазари во странство. Освен ако не се банки или инвестициски фондови или пензиски фондови. Тие нив им е дозволено. Што значи, како што граѓани не може да купуваат злато на светските берзи или девизи на светските берзи, не може да купуваат ни криптовалути. Тоа е едниот сегмент. Меѓутоа, доколку и би било, значи, еве, девизниот закон се либерализира и дозволено е да се инвестира. Би ги предупредил сите, значи, граѓани, дека е многу ризично да се инвестира во криптовалути. Затоа што криптовалутите немаат реална вредност. Нивната цена зависи од тоа колку има интерес за купување на тие криптовалути. Видовте колка е променливоста во цените. Отиде до 18.000 долари, па падна на под 10.000, па повторно порасна малку, па повторно падна. Значи, не ги слушајте приказните само на тие што заработуваат. Многу повеќе губат. Секогаш, многу повеќе се тие што губат од тие што добиваат. И уште една работа. Тие што губат доаѓаат подоцна. Значи, сега слушате приказни за тие што добиле. Меѓутоа добиваат затоа што уште повеќе и повеќе луѓе купуваат криптовалути. Меѓутоа во еден момент ќе се распрсне тој балон и тие што ќе изгубат ќе бидат тогаш познати, но ќе бидат многу повеќе од оние што добиле. Но ќе треба ли Македонија полека да менува регулативата, ова е прашам затоа што пред неколку дена само шефицата на Меѓународниот монетарен фонд Лагард нешто слично побара со цел да се спречи перење пари преку криптовалути. Да, криптовалутите исто така најголемата нивна употреба покрај ова за заработување лесно и тоа во наводници е за перење пари и за криминални активности. И тоа е голем проблем во светски рамки. И токму поради тоа ќе биде во догледно време донесено веројатно глобална регулатива каде што многу ќе се заостри работењето со криптовалутите. Во Македонија, значи, за сега нема потреба да носиме, затоа што тоа не е дозволено и со тековниот девизен закон. За крај уште едно прашање, кога ќе се преселите во новата зграда? Плановите се некаде почетокот на 2020 година. Се надеваме дека ќе се запази тој рок. Фирмата изведувач ги има јасно добиено тие насоки при тендерската постапка и очекуваме да го запази тој рок. Ви благодарам што сте гости на Македонска телевизија. Благодарам и вам. Почитувани, тука е крајот на ова издание на Акцент. Останете со програмата на јавниот сервис. Пријатно.